Дами и господа, добро вечер. Нова дневна доза на Рапорт со Јофе. Веќе сме при крај на оваа изборна кампања. Уште само вечерва и утре вечер последува предизборниот молк, а потоа и гласањето. Затоа дајте да видиме уште некој митинг, уште некоја интересна изјава, уште некое убаво ветување, уште нешто што ќе ни го направи животот поубав. Што имаме? Груевски. Ајде, пуштај го Груевски. Секој од вас со тие реформи ќе добие и во нешто ќе го напреди квалитетот на животот во нашата програма Манифест за реформи и развој, тоа е јасно кажано. Затоа што над 1200 проекти кои што се во таа програма, нивната главна цел, особено сега, кога кризата заминува, 2,5 годишната светска економска криза, главната цел на тие над 1200 проекти е отворање на нови работни места во Република Македонија. Прекрасно, прекрасно, навистина, прекрасно и фантастично. Цела среќа што светската економска криза конечно си оди, ја напушта Македонија и конечно можеме да стигнеме и нели да го направиме животот на граѓаните поволшебен. Ебе, замислете светската криза да се имаше замината од Македонија уште пред неколку месеци или пред година дена. Замислете што се ќе можевме да направиме, колку многу нови работни места ќе беа отворени, за колку посто ќе беше намалена невработеноста, сиромаштијата. Ај, пуста да би останала таа криза светска. Не, најсериозно, замислете криза да си беше замината, или барем да имавме изјава некој близок со работник на Груевски кој го тврди тоа. Да, замислете колку само смешно ќе изгледаше Груевски со оваа нова изјава. Колку голем лаж го ќе испаднеше, кој така бесрамно не гледа во очи и не лаже. Да. Ама, да ви кажам право, тебе веќе цел ден бараме нешто такво, бараме таква изјава, ама не најдовме ништо такво. Не најдовме никој кој вели дека кризата веќе си заминала. Да, нормално дека се зезам и нормално дека најдовме таква изјава. Господине Ставрески, повелете. Македонија во целина успеа да ја преброди кризата со најмали можни последици. Остварен е трет најдобар економски резултат во Европа, мерено според бруто домашниот производ, и спречени се негативните последици на пазарот на работна сила, односно зголемувањето на невработеноста, двете работи кои што се случуваа во многу други земји, каде што имаше драстичен пат на бруто домашниот производ. И ај сега, на кого треба да му веруваме? На Ставрески, кој ова изјава свечена ја даде уште во март минатата година? Или на Груевски, кој целата оваа кампања не убедува дека кризата сега ќе си оди од Македонија? Да бе, да, еве, сега за 15 минути си оди. Само кафе да се напие и ќе си замени. Да. На кого треба да му веруваме? Или уште подобро кажано, кој тоа нас бесрамно не лаже? Да. Ходам јас да ја испратам кризата, вие останете тука и да се гледаме повторно утре за последен пат пред избори. Чао, чао.